Верници, ви ја честитам слободата и републиката. Ура за републиката! Ура! Да живе слободата! Да живе! Така е, мили мои брајке и сестри, нека чуе сиот свет. Македонија слободна ќе биде. Во името на слободата, во името на човечките правдини, ние кренавме пушка в рака. Ние ставивме глава в торба, зашто не можевме повеќе да ја трпиме тиранијата на царските бегови, ефенди и паши. Не за ситноста на богатите и силните, кои не дотераа до питач.